Владыко! Благословено е царството на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Помина, речи си, 60-тина денови, откако го направив документарниот запис за славнодебрцкото село Оровник, а воедно и за 6-те цркви и манастири од селото Оровник, и за манастирската слава, посветена на Света Петка, која секоја година оровчани ја празнуваат првиот петок веднаш по Велиден, кога начално со Милче Јосифовски првиот меѓу еднаквите членови на 6-те цркви и манастири од селото Оровник, се договоривме да направам документарен запис и за манастирскиот комплекс Света Петка Римјанка, чија светица воедно е заштитник на селото Оровник за патронијот празник на манастира Света Петка Летна ово господово лето. Почитувани мои, на сам ден на православниот празник на апостолите Свети Петар и Свети Павле, меѓународот попознат како Петров ден, во утринските сати ми зазвони мојот телефон и кога од другата страна на телефонскиот апарат го слушнав и препознав гласот на Милче Јосифовски, кој ми велеше: «Добар ден, Зоран новинарот ми треба, овде кај Милче Јосифовски од селото Оровник». Го слушнав гласот на Милчето од другата страна на телефонската линија. «Јас сум», му одговорив. «Како си ми, Зоране?» ме праша. «Добар сум», му реков. «Ќе ме израдуваш или?» зачудено ме праша. «Кажи им на твоите соселани дека за манастирската слава, посветена на Света Петка Римјанка, меѓународот попозната како Света Петка Летна, ќе дојдам во Оровник, а Бога ми присутен ќе бидам и на утринската литургија, чие празнување се сопаѓа со празникот посветен на Света Петка Римјанка, меѓународот попозната како Света Петка Летна», му порача. «Ќе им кажам, ќе им кажам, те чекаме, одамна сите те чекаме, сите знаат. Голем мерак ми направи, Зоране, мощне голем мерак, ќе им кажам уште сега», со радост одговори Милчо Јосифовски. «Добро, добро, добро, добро. Аха, да, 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 да. Ќе направиме се, се ќе направи. Како ќе кажеш, нема проблем, ја да. Ама заедно ќе биде. Да, да, заедно ќе стигнем јас таму. Така, да, да. Договорено, договорено». На пат за Оровник трнав од Скопската автобуска станица со автобусот и по речеци неполни 2 часа и 30 минути, поминувајќи по автопатската делница Скопје-Тетово, Тетово-Гостивар, Гостивар-Стража, Кичево, Кичево-Дебрца, на самиот влез во селото Оровник го замолив возачот малку да застане да завлече. Шоферот кој го водеше рејзот ме послуша, завлече, застана, слегов. Рејзот замина за Струга. По краткиот престој на местото каде што ме остави рејзот, трнав пешки по асфатираното криволесто Оровничко џаде, кое ме донесе до сред селото, каде што ме пречека Милче Јосифовски и заедно со него, со неговото возило, стасавме во манастирскиот двор, каде што ме пречекаа неговите соселани, кои ги привршуваа празничните подготовки, поточно речено за празнувањето посветено на Света Петка Летна, чија многувековна традиција продолжува и денес, и професорот Драгослав Миновски, еден од непознатите не само во македонскиве, туку и балканскиве простори, во современава наша насочна денешница, антрополог, географ и историчар, а воедно и дел од менеджерскиот тим на продукцијата Мариово филм, кој беше дојден во селото Оровник по нова истражувачка географска, антрополошка и историографска мисија, чиј поголем дел од ова до сегашно зеничко географско, антрополошко и историографско изражување за славнодебрцката регија и за селото Оровник ќе ви пренесеме во оваа репортажа. Почитувани мои, пред тие да не ги раскажат многуте црковно-духовни празнувања посветени на манастирскиот комплекс Света Петка Римјанка во селото Оровник, моите домајчини не замолија најсетни ние нив да им ги раскажеме нашите досегашни историографски сознанија за црковно-манастирскиот духовен живот во селото Оровник во изминативе векови. Нивниот предлог со задоволство го прифативме. Сега и секој
Почитувани мои, пред да го проследите празнувањето, поточно речено утринската богослужена литургија, богослужениот ручек во чест на Света Петка Летна, предлагам да ја проследите досегашната географско-антрополошка, историографска и црковно-манастирска мисија во Струшкава регија и за селото Оровник во изминативе децении во продолжение на оваа репортажа. За родишо на црковно-манастирскиот духовен живот на селото Оровник му даваат посебност, единственост, репрезентативност и автентичност. Устните преданија, легендите, митовите, материјалните документи, пишаните документи за црковно-манастирскиот духовен живот на селото Оровник датираат речиси од кога настанало човештвото, поточно речено од праисторијата, од почетокот на историјата, од античко време, старомакедонско, римскиот период, византискиот, отоманскиот и денешното наше современије. Црковно-манастирскиот духовен живот во селото Оровник не може да се види со еден поглед, со еден опфат на окото во еден миг. Тоа се безброј пластови на дух и материја, напластени едни на други, со нераскинливи нишки кои го градат долгиот континуитет на духовниот живот. За да се дознае дел од вистината, потребно е да се побараат остатоците на творештвото од различните периоди кои се кријат во селскиот атар, испреплетени зад превезот на времето. Предметите при случаен наод над самото село има остатоци од едно корамна црква со ѕидови широки 90 сантиметри. Јужно од црквата се протегала некропола, која датирала од средниот развиен век. На овој локалитет во 1953 година пронајден е прстен од месинг. Во локалитетот Корија, манастириште, кој се наоѓа на 1 километар источно од селото Подмолје, има остатоци од сакрална градба и оградено е со суви ѕидови, што наведува на тоа дека се работи за манастирски комплекс. Локалитетот Тројани се наоѓа во подножјето на Тројанска чука, оддалечено 2,5 километри источно од селото Оровник. Во 1958 година откриени се неколку гроба во кои се пронајдени една кама и грниња. На локалитетот Вишово има остатоци од камења, а во 1938 година биле пронајдени повеќе гробови. Црковно-манастирскиот духовен живот на селото Оровник и илјадници години зрачи на целиот негов простор како дел од културниот простор на Древна Македонија, како дел од Македонската кралска династија на Аргеадите, како дел на Римската империја, како дел на Источното Римско царство, како дел на Византија, чиј владетел со Македонија и основач на Јустинијана Прима, чија наследничка е Охридската архиепископија, е императорот Јустинијан Прима, како дел на Свети Климентовата книжевна школа, како дел на мноштвата црковни повелби и житија кои датираат од 969-та до 1018-та година за време на владеењето на синовите на македонскиот комитопула Никола, македонските комитопули Арон, Давид, Мојсе и Самојл, посебно за време на владеењето на македонскиот владетел царот Самојл и на македонските владетели Иван Владислав и Гаврил Радомир од 979-та до 1018-та година, како дел од владавината на византискиот император Василий II од 1018-та до 1025-та година, во грамотите на византиските императори Михаил IX Палеолог и Андроник II Палеолог од 1299 година, како дел од македонската средновековна држава, предводена од македонските властелини царот Стефан Урош IV Душан Неманич, кој со Македонија владеел од 1336 до 1355 година, каде што се споменува во Душановата повелба од 1342 и 1345 година за манастирот Свето Богородица Перивлепта во Охрид,
кралот Димитрија Волкашин, кој со Македонија владеел од 1365 година, па се до 1371 година, кралот Марко, кој со Македонија владеел од 1371 до 1395 година, како дел од Отоманската империја и како дел на Република Македонија. Во селото Оровник ги има следниве цркви. Црквата Свети Илија, која се наоѓа на сред село. Црквата е посветена на пророкот Свети Илија, изградена 1927 година. Подигната е на темелите на стара црква, која била изградена во турско време, а била во сводот три скали под површината на земјата. Изградена е за 700 златници на полони, а ја граделе мајстори од село Вевчан. Фреските и живописот се дело на зографот Доне Донески. Осветувањето на црквата е извршено во 1929 година. Црквата, за своите потреби и потребите на верниците, има современа трапезарија во кругот на црквата. Црквата е отворена за верниците секоја недела и за сите верски празници. Богослужба има за Илинден и по големите верски празници, како што се Божик, Водици, Великден и други. Традиционално секоја година на празникот Водици, во бродите на Охридското езеро, кај Оровничка плажа, се фрла крстот. Црковно-манастиршкиот духовен живот на селото Оровник е забележан и во отоманскиот пописен тапи Дефтер број 8 од 1436 година за време на владеењето на отоманскиот султан Бајазид II, каде што селото припаѓало на румелискиот Беглер Бегус. Во пописниот дефтер од 1446 година, во пописниот дефтер број 508 од 1447 година, во пописниот дефтер од 1560 година, во пописниот дефтер од 1562 година, како и во отоманските пописни дефтери од 1565 година и 1570 година. Манастирот Света Недела, во местото викано Капеш, веднаш на целото Оровник, на патот кој води за Троянско поле и соседното село Лакочерей, се наоѓа местноста Лекојта вода. На ово место од памтивек постои изворче со лековита вода, која што е богата и со минерали. Ово место уште од порано меѓу населението било познато како Света Недела. Во 90-тите години од минатиот век, на иницијатива од Оровничанецот Крсте Неловски, богослужба има за празникот Света Недела на 20 јули секоја година. Спроти празникот Света Недела, вечерта на заслогот има голем црковно-народен собир, кој секоја година е посетен од многобројни верници од целата држава. На самиот празник на Света Недела 20 јули има богослужба, а манастирот за сите посетители исто така дава ручек. Светиот Крст во местноста Умалиште, помеѓу двата селски пата кои водат, едниот кон аеродромот и другиот кон местноста Лескоец, на самата ширина во 2000 година, односно на 27 септември во 2000 година, на почетокот на новиот милениум и 2000 години од христијанството, подигнат е Свет Крст. По иницијатива на оровничаните браќата Богоја Душан и Иван Сидорови Јолаковски, заедно со својата фамилија, подпомогнати од жители на село Оровник и верници од околните места, подигнати околу 10 метри висок крст од метална конструкција. Крстот е осветлен така што тој ноќе може да се забележи од магистралниот пат, Охрид Кичево, од соседната Струга и од селата во Струшкиот регион. Светиот крст е посветен на воздвижение на Светиот крст. Осветувањето на Светиот крст е извршено на 27 септември 2001 година. Осветувањето го изврши митрополитот Дебарско-Кичевски господин Тимотеј со своите свештено служители. Богослужба има на празникот Крстовден на 27 септември. На овој празник секоја година оровничани и останатите посетители го посетуваат Светиот крст на црквено народен собир, каде што Светиот крст става мала закуска за сите посетители. Свети Никола Чекоштина. Параклис поставен во местноста Чекоштина, во место викано Карпа, до локалитетот Кузлук. Постои
иницијативен одбор за изградба на комплетен храм посветен на Свети Никола. Манастир Света Петка. Од памти век, малото изворче кое се наоѓа во шумата на Света Петка го носи незиното име. Оровничани од секогаш оделе и таму и оставале подароци. Во почетокот на 80-тите години од минатиот век, по иницијатива на оровничанката Цара Ѓорѓиевска, подигнат е привремен објект на манастирот и извршено е каптирање на лековитата вода од малото изворче. Денес, благодарение на сестраната помош од жителите од село Оровник, помошта од верниците од околните села и градови, од нашите сонародници, од европските и прекоокеанските земји, од многуте спонзори, од фирми и општините Охрид, Струга и Дебрца, направено е многу. Изградени се манастирска црква и конаци, асфалтиран е патот од селото Оровник до манастирот Света Петка во должина од 1,5 км, донесена е вода за пиење од водоводниот систем Тројани, средена е околината околу црквата и конаците и така натаму. Осветувањето на манастирската црква е извршено на празникот Света Петка на 8 август 1999 година, а осветувањето го изврши митрополитот на Дебрско-Кичевската епархија, господинот Тимотеј, со своите свештено служители. Во манастирот, од неговото осветување постои и појас кој го носат жените кои не можат да имаат пород. До денес многу жени го добиле своето чедо благодарение на светиот појас од манастирот Света Петка од селото Оровник. Богослужба во манастирот Света Петка има на ден 8 август на празникот Света Петка. На овој ден има и голем црковно народен собир, а манастирот со сите посетители дава ручек. Света Петка Римјанка во православието е признаена како христијански маченик која живеела во текот на вториот век. Таа е родена во Рим во времето на владењето на императорот Адриан од христијански родители татко Агатон и мајка Политеја. Незините родители долго време немале деца и постојано му се молеле на Бога да им подари барем едно дете. Незиното име произлегува од тоа што таа се родила на денот петок. Бидејќи по потекло била од христијанско семејство, таа го добила името Параскева, чие име го означува петтиот ден од седмицата, а тоа е денот петок. Исто така, бидејќи таа е родена во петок, денот кога евреите се подготвувале за празнување на саботата. Името Параскева означува подготовка. Света Петка е позната и под името Света преподобна маченичка Параскева Римјанка. Родителите на Параскева биле мощни и мотлии, што овозможило таа да се здобие со добро образование. Уште од млади години таа била воспитувана во духот на христијанството, така што кога научила да чита, Библијата била незиното омилено четиво. Таа ја изучувала темелно и филозофијата. Родителите на Света Петка Римјанка починале кога таа имала 20 години. Исполнета со христијанските идеи и христијанскиот дух и како единствено дете и наследник на семејниот имот, таа продала се што поседувале незините родители, а заработените пари им ги поделила на сиромасите и се замонашила проповедувајќи го христијанството. Незаштитена и во многу опасни времења, кога христијаните биле прогонувани, зверски мачени и погубени во Римското царство, Параскева остатокот на својот живот го поминала подучувајќи ги луѓето на христијанската вера и успеала да преобрати многу луѓе во новата религија. Поради дарините што ги дарил Господ Бог за ширењето на христијанството, била наклеветена од еврејските свештеници кај императорот Антонин Пий. Тој се воодушевил од незината необична мудрост и убавина и рекол
да им принесе жртва на боговите, а ако не прифати, ќе биде подложена на мачење. Но Параскева му одговорила на царот: «Јас никогаш нема да се откажам од Христос, мојот Бог». Тогаш царот се разгневил и наредил на главата да истават жештена римска метална капа, но таа останала неповредена. Потоа царот наредил еден голем казан да се наполни со врело масло и смола и тој ја фрлил Параскева во казанот. И покрај тоа, таа стоела шеле казанот неповредена. Зачуден од гледката, царот и рекол: «Параскево, попрскај ме со маслото и смолата, за да видам дали на вистина жежат». Параскева зела во раката масло и смола и го попрскала в лице, а царот веднаш ослепел. Тогаш тој започнал гласно да ја моли и да бара помош со зборовите: «Смилувај се на мене, слугинко на вистинскиот Бог, па јас ќе поверувам во Господ кого ти го проповедаш». Параскева му се помолила на Бога и царот веднаш прогледал. Од тој момент царот поверувал во Христос и се преобратил во христијанин. Света Петка го напуштила Рим на 30 годишна возраст и проповедала во неколку градови. Во време кога еврејските свештеници ги обвинувале христијаните за разноразните несреќи што се случувале, Параскева била честопати прогонувана, затворена и мачена, но останала непоколеблива и верна на својата мисија. Проповедувајќи го христијанството, таа стигнала во еден град, управуван од управителот на градот Аскипи, пред кого изјавила дека Христос е Бог на небото и на земјата. Разгневен, Аскипи ја испратил во една пештера надвор од градот во која живеела некоја страшна змија, но од присуството на Параскева, змијата се вовлекла во пештерската темнина. Увидувајќи го тоа, Аскипи посакал и го примил христијанството. Подосна Света Петка пристигнала во друг град во кој владеел Тараси, пред кого исто така изјавила дека Христос е вистинскиот Бог. Поради тоа, кнезот ја фрлил во котел пон со врело масло, смола и олово, но Господ испатил ангелот небото, кој го оладил котелот. Така Света Петка останала неповредена. Тараси ја ставил на други тешки маки, но таа не се откажала од верата во Христос, а Тараси наредил со меч да ѝ се отсече главата. Тоа се случило во 140-та година. Незината душа, како гулабица, одлетала на небото, каде што по незиното упокоение биле забележени бројни чуда, а христијаните ги посведочили незините божествени чуда. Незините свети мошти се наоѓаат во Цариград. Празникот Света Петка се празнува на 26 јули по стариот календар, односно на 8 август по нов стил. Почитувани мои, утринските сончеви зраци, милувајќи ги водите на Охридското езеро, поточно речено Струшката ривиера, пред се на манастирскиот комплекс Света Петка Римјанка, ја навестува празничната атмосфера на православната екумена посветена на Света Петка Римјанка, меѓународно попозната како Света Петка Летна, а ширум северниот дел Струшкото поле, како бисер Гердан се заради народ во правец на селото Оровник. Манастирскиот двор набрзо се наполни со народ. Почитувани мои, предлагам дел од утринското богослужение со кој начествува свештеници од Струшката парохија, која се одржа во манастирскиот храм Света Петка Римјанка, во чест на Света Петка Лепна, и црковниот богослужен ручек, која традиција се пренесува од колено на колено, од генерација на генерација, од памтивека па се до ден денешен, да проследите во продолжение на оваа репортажа. Пак и пак во мир да се помолиме на Господа. Господи Боги! Bye.
благословен нашиот Бог постојано сега и секогаш и во вечни векови. Амин. О Господни се јави благословен оној кој доаѓа во името Господово. О Господи, јави се на благословен гради во име Господне. О Господи, јави се на благословен гради во име Господне. О Господи, јави се на благословен гради во име Господне. Сега ние грешни и понижени, да побрзаме пред Богородица и да паднеме пред неа во покаяние, извикувајќи од лабочината на душата, владичице милостиво помогни ни, побрзај загинуваме многобројните прегрешенија, не одвраќај ги твоите раби празни, зашто тебе те имаме единствена надеж. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине и присно и во веки веков, амин. Богородице, никогаш нема да престанеме да ги говориме Твоите сили, зашто ако Ти не стоиш на молитва за нас, Тој би не запазил до сега слободни, нема да отстапиме владечице од Тебе, зашто Ти ги спасува секогаш Твоите раби од секакви зла. Отвори ние вратата на милосрдијето, благословена Богородице, да не пропаднеме ние што се надеваме на Тебе, но да се избавиме преку Тебе од беде, зашто Ти си спасение на христијанскиот род. Да се помолиме на Господа, Господи помилуј, зашто си свет Боже наш и Тебе слава Ти вознесуваме на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Свети Боже, свети силни, свети бесмртни, помилуй не. Свети Боже, свети силни, свети бесмртни, помилуй не. Свети Боже, свети силни, свети бесмртни, помилуй не. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ниње и присно и во веки веков, амин. Свети бесмртни, помилуй не. Свети Боже, свети силни, свети бесмртни, помилуй не. Господи, помилуй. За небесен мир и за спасение на нашите души, да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. За мир во целиот свет, за благосостојба на светите Божји Цркви и за соединување на сите, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За овој свет манастир и за оние што влегуваат во него со вера на Божјост и страв Божји, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За високо преосвештениот митрополит наш Тимотеј, за чесното свештенство, во Христа дјаконството, за сиот клир и за сите луѓе, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За благочестивиот и христолюбив православен народ наш и за христолюбивото воинство, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За да се освети ова вода со силата, дејството и слегувањето на Светиот Дух, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Да и се испрати благодат за избавување и благословување Орданово, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За да биде ова вода лековите за душите и телата, за изгонување на секоја непријателска сила, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За да се просветлиме со светлината разумот и благочестието преку слегувањето на Светиот Дух, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За да биде ова вода изгонителка на секакво зло од видливите и невидливи непријатели, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Господ Бог наш, да не покаже синови на стедници на своето царство преку пиењето, порасувањето на ова вода, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За да се избавиме од секаква тага, гнев и опасност, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Боже, заштити не, спаси, помилуј, запази не со Твојата благодат. Господи, помилуј. Спомнувајќи ја пресветата, пречиста, преблагословена, славна владичица наша Богородица и секогаш Дева Марија со сите свети, самите себе, еден друг и си одна живот на Христа Бога, да го предадеме Тебе, Господи. Зашто Тебе Ти прилега секаква слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин.
da se pomolime na Gospoda. Gospodi pomiluj. Господи, кој сте си направил со свој збор и си наредил на земјата да раѓа многу различни плодови за наслада и храна наша, кои трите момчини Данила, кога биле во Вавилон, хранете ги со семенја, се ги покажал посети до него слаз хранете. Сам ти се благ цару, благослови ги овие семенја со различни плодови верните годни, пјато свети ги, зашто во твоја слава и во чест, не света маченица Параскева Римјанка, како и за спомену нешто починено од благочестива вера, ова се принесо твоите раби. Зато добар Боже, но нешто ова го украсили извршуваат спомен, подарим се, што просат за спасение и за наслада на Твоите вечни блага. Помолите да се пречистата владичица наша Богородица и секојаш Дева Марина, Света Параскева Петка, че спомен празнуваме на сите Твои свети. Зашто Ти си кој благословуваш и осветуваш се, Боже наш, и ние Тебе слават и вознесуваме на безпочетниот Отец со единородниот Син и со пресветиот и благ и животворен Твој Дух. Сега и секогаш и во вечни векови. Амин. За да се освети ова вода со силата, дејството и слегувањето на Светиот Дух, да се помолиме на Господа, Господи помилуј, да и се испрати благодат за избавување и благословување Орданово, да се помолиме на Господа, Господи помилуј, за да биде ова вода лековите за душите и телата за изгонување на секоја непријателска сила, да се помолиме на Господа, Господи помилуј, за да се просветлиме со светлината разумот и благочестието, преку слегувањето на Светиот Дух, да се помолиме на Господа, Господи помилуј, за да биде ова вода изгонителка на секакво зло, од видливите и невидливи непријатели, да се помолиме на Господа, Господи помилуј. Господ Бог наш да не покаже синови и наследници на своето царство, преку пиењето порасувањето на ова вода, да се помолиме на Господа, Господи помилуј, за да се избавиме од секаква тага, гнев и опасност, да се помолиме на Господа, Господи помилуј. Зашто Тебе Ти прилега секаква слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш, и во вечни векови. Амин. Помолиме на Господа, Господи помилуј. Господи, кој сте си направил со свој збор и си наредил на земјата да раѓа многу различни плодови за наслада и храна наша, кои трите момчини Данила, кога биле во Вавилон, хранете ги со семенја, се ги покажал посети до него слаз хранете. Сам ти се благ цару, благослови ги овие семенја со различните плодови верните годни, пјато свети ги, зашто во твоја слава и во чест, не света маченица Параскева Римјанка, како и за спомену нешто починено од благочестива вера, ова се принесо твоите раби. Зато добар Боже, но нешто ова го украсили извршуваат спомен, подарим се, што просат за спасение и за наслада на твоите вечни блага. Помолите да се пречистата владичица наша Богородица и секојаш Дева Марина, Света Параскева Петка, че спомен празнуваме на сите твои свети. Зашто Ти си кој благословуваш и осветуваш се, Боже наш, и ние Тебе слават и вознесуваме на безпочетниот Отец со единородниот Син и со пресветиот и благ и животворен Твој Дух. Сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Христа Бога да го предадеме.
мученици, же добре страдалчествовавши и венчавшися, молитеся ко Господу, помиловатися душам нашим. Слава Тебе, Христе Боже, апостолом похвало, мучеников радованије, иже проповед Троица единосушная, Исаије ликуй Дева имену Чревје, и роди Сина Емануила, Бога же и человека. Историјата на македонската сага е долга колку и името Македонија. Може би македонците формално не биле образовани низ вековите наназад, процентуално, меѓутоа во нив постојано вирел, постојал македонскиот код, кој што се пренесувал од колено на колено и практично преку него сме се осознавале за нашиот собствен идентитет. Устните творештва, устите преданија и сите народни умотворби се големо богатство за македонскиот народ. Сите овие народни, да речам, устни преданија, сите овие творештва и така натаму представувале исклучителни елементи кои што сериозно се спротивставувале на изучувањето кое е било прокламирано врз пропагандата образование. Македонците наназад со вековини својата историја биле етнички угнетувани. Меѓутоа, традицијата е таа која што не одржувала во живот и преку која ние сме се осознавале. Традицијата нудела елементи кои што буделе, практично ја буделе нашата македонска национална свест и нашата македонска национална мисла. Нашата традиција, нашите обичаи, нашите навики имаат длабока историја, тие се одамна родени. Сите овие нови адети, обичаи, навики и традиции кои што се воспоставени подоцна, никогаш не можат да ги заменат нашите стари навики, нашата стара традиција. Значи, старите слави, прослави и така натаму. Новите традиции, навики и обичаи не можат така да ни го загреат срцето и да ни го исполнат со радост, онака како што можат старите македонски традиции. Сепак, да не бидеме погрешно разбрани, светот обстојува врз основа на оспособување и имплементирање на новитети. Ние мораме да ги почитуваме тие новитети. Меѓутоа, реков, не смееме никогаш да дозволиме да се заборават нашите стари и проверени и докажани традиции, адети, обичаи и така натаму. Бидејќи тие обичаи, таа традиција се огледало на нашето славно историско минато. Таа традиција и тие обичаи се мост меѓу младите генерации и нивните предци. Тие традиции, културата, обичаите, творештвото, јазикот, фолклорните обичаи се најверодостојни нешта кои што се пренесувале од генерации на генерации низ вековите наназад. Почитувани мои, не ми се напушташе селото Оровник, но морав да се заминам затоа што ме чекаа и другите села во Струскава регија и во Славна Дебарца, со едно ветување дека повторно ќе дојдам во селото, за да Господ на сите нам живот и здравје да ни дава. Yeah.
Да, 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 да